буле во стадионот во Осло до последното место, процентите беа дека еј еве првата грешка на Пачовски, Едес прва нула за тимот на Норвешка, стрелец на голот со број 17 Торстен Калштат, ова е негов 10-ти гол веќе во втората минута, непријатно изненадени нашите фудбалери, киксираше Томе Пачовски кој го замени повредениот Јане Николовски, веднаш на самиот старт сме во негатива. Несигурна интервенција на голманот на Македонија, кој оваа сезона ја започна како голман на Жерминал од Белгија. 12-ти натпревар, бранеше на дуелот. Ето на противнички играчи, бие Рисе и 2-0. Непријатно изненаден Пачовски. Не би сакал да мислам дека не знае, но во секој случај добро е познато дека Рисе многу често шутира од овие позиции. Негов трет гол во овие квалификации. Рисе постигна гол и на последниот надпревар против Исланд на гости. Беше стрелец и на голот против Шкотска на 12 август. Не могне нашата одбрана 2-0 за Новешка во 26-та минута. На 12 август. Сега нова шанса, нова опасност, но Пачовски успева да ја сочува својата мрежа. Шанса за нашата репрезентација, Пандев. Доналмовски се отвора на спротивната страна, обитот прва, но мислам дека не беше тоа најдобро решение за младиот Алими. Имаше и друг избор, имаше доволно празен простор да влезе во противнишкиот 60-ник. Може би ова една таква завршница и од поблизу да бие или пак да биде направен прекршок. И Рими. Во потекни Рими, шанса за Македонија и 2-1. Интересно ќе биде во последните минути. Јован Грнчаров дали се извади зони фикс заедно со Пачовски во почетокот на надпреварот. Ова е гол првенец за Бобан Грчаров. Театрална домашната публика, би можел да кажем, е уште еднаш акцијата. И време нафрли. Филип Иванов сгрува во состајдија, префрли топката на втората статива. Грчаров спретно, помалку и срекно, или повеќе срекно, колку спретно, успеа се пак да затресе мрежата. Нов напад на Македонија, започнава да тече последната минута. Шанса, Ивановски се сплетка, двајца наши и пропуштаме шанса да изравниме. 90-та минута, отлично Попов го проигра Ивановски. До него беше Пандев кој беше во недозволена офсайд позиција. Ивановски не беше. Че тој гол како решавачки, Братен во меѓувреме во продор. Последна опасност кон нашиот гол и пречка, среќа за нашата репрезентација, за Томе Пачовски. Резултатот останува 2-1. Може би во секој случај овај најреалниот исход на силите, уште еднаш да го погледнеме ова, беше тоа со број 15